самата установа има дисциплинските постапки ги има завршено и неколку од тие затворски полицајци се отпуштени од работа. Значи, кои биле инволвирани на некој начин тука, да. Она што е надлежност на КП-1 Идризово. Па директорот на КП-1 Идризово веќе има издадено наредби директни, кои што не смеат да се прекршуваат и мора да се почитуваат. Предметниот настан имало низа недоследности и пропусти во самото течење и обезбедување на осуденото лице од висок безбедносен ризик. Добро, но прашањето ми беше дали сега со сегашните протоколи е спречено да се повтори такво нешто? Да, сега, секогаш може да се случи бегство, знаеме, но дали се спречени вакви пропусти како што биле при овој случај? За да не се повторат. Мислам дека конкретно тоа е завршена приказна, затоа што за секој спровод од зградата, значи на лице кое што има повисока казна, се бара асистенција од полицијата. Значи, на таков тој начин дополнително обезбедување на спроводот до клиника или и назад.